Наместо по дупки, пешаците во Штип ќе газат по бекатон плочки. Јавното претпријатие Стипион започна со реконструкција на тротоарските површини, секаде онаму каде има потреба. Започнавме со улицата Сремски фронт, каде што сметаме дека е доста оштетена и по целата нејзина должина ќе одиме према населба Дузлак. Започнавме тука на делот од кружниот ток према црквата Свети Климент. А веќе се префрлуваме уште во текот на денешниот ден на Сремски фронт, поточно кај Кам Маркет. За граѓаните, обновата на тротоарите е исклучително важна, но уште поважно е истите треба да ги користат единствено пешаците. Што се направи, се е добро. Убаво е бе тоа, се убаво што се направи, само до кога ќе трае? Така да не паркират. Не мораме ние да одиме тука. Тука тротоарот да биде, да одиме таму. И ние како што не гледаме, може некој да не згази, а тротоарите зафанати. Те, таа е работа. Освен на тротоарите, бекатон плочки се поставуваат и на други локации. На пристапни стази на фудбалското игралиште Белобрадо, каде што тренираат школите на фудбалскиот клуб Брегалница. Планот на Стипион е по уредувањето на тротоарските површини во градот, истото да се направи и во приградските населби.